Децата од Гостивар кои припаѓаат на социјално загрозени семејства, кои се стекнале со право на бесплатно летување во детското одморалиште Мајски Цвет во Струга, а е целосна товар на државата, се се уште дома. 45 деца на одмор ќе заминаа на 31 август. Веќе 3 години како што владата на Република Македонија преку нашето министерство обезбедува летување на деца корисници на социјална парична помош, на родителски додаток, детски додаток и посебен додаток. Секоја година преку Центарот за социјална работа Гостивар оделе дечиња од нашиот град, така да и оваа година се пријавили 45 деца кои што сакаат да го искористат тоа право кое што го пружа владата на Република Македонија, и е направен список, разговарано е со родителите и децата требаше да заминат на 24.7. односно вчера, но поради тоа што дечињата се поголем број од муслиманска вероиспојз, кој што им преследува големиот празник Бајрам, по нивно барање, нивното заминување, што требеше вчера да заминат со групата која што заминаат од цела Македонија, тие нивното заминување одложено за 31.7.2014 година, така да што известени си родителите во договор са да на 31. Односно во четврток наш представник од Центарот за социјална работа ги попраќа, ги превзема Министерството за труд, организиран превоз и одморот ќе го поминат во Струга во детското одморалиште 25. мај во Струга. До сега нашите деца од Гостивар користеа и зимски летен распус и претежно нашите одеа во Пелистер. Го користеа и летниот и зимскиот распус, но новина оваа година е тоа што ете по нивна желба и по желба на така паднало групата ќе заминат на летување, што значи дечињата се многу задоволни и пресрешни што ќе одат на бањање, што ќе одат на во Струга. Нема да одат на планина, туку ќе одат на езеро. Ова е трета година поред како вкупно 3000 деца од социјално загрозени семејства или деца без родителска грижа имаат обезбедено летување преку Министерството за труд и социјална политика. 2000 имаат можност да одат на летување, а 1000 во зимскиот распуст да одмараат на Пелистер.